Талеска Големтеова е на терен заедно со Јован Лесански и се наоѓаат во другиот дел на градот, во вистинскиот дел на градот, таму каде што е спортскиот центар Борис Трајковски, каде што има и аквапарк, нели, и базен затворен. Кристина Талеска ова утро ќе разговара со новиот директор на спортскиот центар Борис Трајковски, Филип Даскаловски. Кики, добро утро. Добро утро, Бранко, до тебе, до нашите гледачи, до целата екипа која што ја реализира денешната емисија. Во моментов 25 целзиусови степени, мене искрено неверојатно за 8 часот и 25 минути, но климатските промени си го земаат својот данок. Метеоролозите за денешниот ден најавуваат дури 35 целзиусови степени, што значи дека добро е да подсетиме дека доколку излегувате од своите домови, треба да се заштитите и да пиете многу течности во текот на целиот ден. Цело лето ќе ни биде вакво со високи температури, што значи дека покрај основните препораки добре дојдено е и разладувањето, за тоа се грижи Скопскиот аквапарк, кој што денеска ги отвара вратите за посетителите. На оваа тема со директорот на спортскиот центар Борис Трајковски, Филип Даскаловски. Добро утро и благодарам што час и половина пред отварањето ги отворивте вратите за нас. Добро утро, ви благодарам на поканата, благодарам да изразам задоволство и среќа што се денеска дел од нашиот аквапарк, а ние сме дел од вашата емисија. На сите страни во Скопскиот аквапарк ова утро работници, ваши колеги кои што ќе се грижат за се да помине во најдобар ред и ги прават последните подготовки. Можеме ли да кажеме дека сме подготвени за новата летна сезона? Па подготовката која што траеше повеќе од месец дена, сметам дека денеска е вистинскиот ден каде што ги отвараме вратите за нашите посетители и понудата која што им ја нудиме на скопјани на целата македонска јавност да го посетат нашиот спортски аквапарк и да се релаксираат и да се разладуваат во овие жешки денови кои што ни предстојат. Мислам дека сме спремни. Ја споменавте понудата, ајде сега малку накуси за неа, што се нуди аквапаркот на сите оние кои што ќе сакат да го посетат овие 2 месеци? Така, нашиот аквапарк има повеќе содржини. Од најмладата возраст од 2-3 годинки за најмладите, па се до највозрастните. Имаме, прво да го споменеме, позади мене е базенот на пиратите, каде што се реквизитите за најмладите, базенот со бранови, онаа мрзлива река сега која што стоиме над незе на овој мост, каде што се пуштаат посетителите со гуми за пливање. Извинете. Потоа имаме мултислайдот, тобоганот каде што е вистински адреналин, онаа инка позади нас каде што се гледа црвено-бела, таму исто така се спуштаат посетителите и со гуми и тоа е на вистина еден вистински адреналин како што можам да ви истакнам и уште 2 тобогани, бумерангот и оној брзинскиот плавиот, синиот позади нас. Тоа значи дека сите реквизити ќе функционираат? Дефинитивно сите ќе функционираат. Имаме паузи на бидејќи е еден од поопасните мултиследот, затоа и нема да работи цело време, меѓутоа правиме паузи за да се фокусираме на нив. Најголем е интересот таму, меѓутоа и немногу внимание ќе посветиме таму за да не дај Боже да немаме несакани повреди. Ковид кризата ги оневозможи нашите граѓани изминативе 2 години комплетно да уживаат во понудата на аквапаркот, но дали и тоа предпоставуваше и голема финансиска загуба за спортскиот центар Борис Трајковски, но какви се предвидувањата, ќе може ли да се надомести дел од загубата оваа година? Видете, со оглед на тоа дека се наоѓаме во економска криза која што и претходеше на светската пандемија, нашиот спортски центар, морам да признам дека се наоѓа во незавидна ситуација кога се работи за финансиите, но правиме напори да го одржиме да функционира онака како што треба и сите содржини да им бидат достапни на нашите посетители. Економската криза, меѓу другото, донесе покачување во сите сегменти на живењето. Дали тоа ќе ги уфати цените на аквапаркот? Дефинитивно, поскапувањето и на енергенсите и на електричната енергија си го направи своето. Ние минимално оваа година
ги коригиравме цените, така да кажам, така што можам да ви ги напоменам и цените Да, кои што... секако, ги интересираат гледачите. За дечиња до навршени 3 години не мора да наплатуваме влезница, за дечиња до навршени 7 години цената ќе биде 200 денари, додека за сите останати цената ќе биде 500 денари во текот на работната недела, додека за викендите влезницата ќе изнесува 650 денари. Но сепак мора да напоминеме дека живееме и ковид криза, иако сакавме да не зборуваме многу на тема ковид и мислевме дека помина се, последните бројки говорат токму спротивното, имаме раст на бројот на ново заразени. Дали тоа значи дека има некакви актуелни мерки кои што ќе треба да се почитуваат за време на посетата на аквапаркот? Се уште до нас како институција нема пристигнато мерки кои што би се превземале, но доколку владата и Министерството за здравство превзема такви чекори, секако дека ние ќе ги почитуваме. Тимовите на Црвениот крст предпоставувам со спасувачки служби ќе ги има и оваа година во голем број, но треба да ги потсетиме и граѓаните дека правилата на игра мора да се почитуваат, па да не се опуштаат. Да, дефинитивно. За безбедноста на нашите посетители, токму така како што кажавте, се грижат и спасителите од Црвен крст, така што тие ќе бидат во голем број присутни во нашиот аквапарк, така што мислам дека нема потреба од грижа од страна на посетителите. И ако ја земеме онаа статистика која што се прави низ години, има повеќе домашни или странски посетители? Па дефинитивно домашните посетители превладуваат, но секогаш имаме странци каде што е атрактивно аквапаркот да го поседат покрај другите знаменитости во нашиот преубав главен град Скопје. И споменавте на почетокот на разговорот дека сакате оваа година, односно посакувате да се надоместат дел од загубите кои што се случија изминативе 2 години, но која е таа бројка, еве да речеме, со која што се калкулира, кој е оној рекорд од посетители кои сакате да го срушите? Видете, капацитетот на нашиот аквапарк е 500 до 600 посетители во моментот, да речеме, на присутни луѓе во аквапаркот, но мислам дека може и да оди онаа бројка до 1000, да речеме, посетители, со тоа што нели нема да пуштаме токму таа бројка да биде во натрено, бидејќи има и напуштање на објектот, така што како ќе се ослободуваат места, така ќе примаме и нови посетители. Нашите граѓани не сакаат само разгладување, сакаат комплетно да бидат активни последниве години во текот на летото, што особено ме радува. И мора да напоменеме дека спортскиот центар Борис Трајковски нуди низа други спортски содржини за скопјани. Така, дефинитивно покрај аквапаркот, спортскиот центар Борис Трајковски има широка понуда за скопјани. Па да почнам, тука ние нели спортскиот центар, односно арената, каде што во подтрибинскиот простор нудиме рекреација за пинг-понг, потоа имаме доле ние кугланата, каде што меѓу другото посетителите нели куглат, меѓу другото имаме и дел за детско катче, каде што се одвиваат и се одржуваат родендени. Потоа базенот, да не го забораваме, базенот ни е 12 месеци отворен, освен овој период кога го чистиме, така што и таму е вистинска гужва кога се станува збор, поготово за летниот период. Скопјани бараат место каде да се разладат и да се рекреираат, така што и во базенот доаѓаат доста посетители. Тоа значи дека со се ова што ни најавивте во периодот кој што следува, често ќе се гледаме и ќе зборуваме на актуелни теми поврзани со спортскиот центар Борис Трајковски. Ќе биде и моја среќа и моje задоволство да бидете што почесто тука, за да од лице место да можат скопјани и нашите државјани на целата Република Македонија да бидат запознаени со се она што се случува во нашиот спортски објект. Господин Паскалски, благодарам за разговор. И благодарам од срце. Час и половина отприлика неделат до почетокот на новата сезона на Скопскиот аквапарк. Споменавме цените минимално покачени, но верувајте, се е подготвено за новата сезона и она што е најважно да го потенцираме уште еднаш. Вратите се отворени за посетителите, но треба да внимаваме како се однесуваме, а спасувачките служби секако се на располагање и одговорни за безбедноста на сите нас. Бранко?